сега да ги поздравам Ирена и незината гостинка Невена Георгиевска. Добро ви утро. Невен, имате многу револуционерно име, без две букви. Таква ви била по се изгледа судбината. Пред ви сите последниот гледач на друга тема коментираше, но велеше дека треба да го кренеме гласот горе-долу, токму тоа и она вие што го правите. Ќе говорите за бетонизацијата на Карпош, па да ве прашам дали доколку не го крене некој гласот, доколку си молчиме, едно утро во блиска дина ќе се разбудиме во град во кој што нема да можеме ни сонцето да го видиме. Во суштина тоа ни се случуваше изминативе години и токму уште пред 7-8 години така и почнавме во Карпош 4, го дигнавме гласот повеќе од стотина граѓани и успеавме да се избориме за тој дел кај што ние живееме. Понатака продолжи борбата во други насоки. Еве сега како советник се обидувам да сменам нешто во самиот систем. Малку е поразително што многу бавно да тие промени. Меѓутоа не треба да се откажеме, така да промени можни се некои промени доколку повеќе луѓе се вклучат и тогаш сме посилни. Ирена, добро утро до тебе и повели со разговорот. Добро утро, Искра, добро утро, почитувани. И еве како што веќе најави наша Искра, наша и ваша гостинка ова утро е Невена Георгиевска од Иницијатива О2 и воедно независен советник во Општина Карпош. Невена, добро ви утро. Добро утро. И добро ни дојдовте во Добро утро секој утро. Она што ќе зборуваме, како што веќе кажа и Искра, е тоа дека карпошани, ако се сплотат, можат да си ги своите барања да ги добијат, односно ако не се сложуваат нешто во врска со како е донесено, какво решение носи општината за нивниот дуб, тогаш навистина може да се постигне доколку сме сите заедно сплотени и сложни. Она што за почеток ќе зборуваме е тоа што сега е актуелно, а тоа е значи изминатава недела, можеби и десетина дена, е планот кој што го нуди општината за оној дел кај што беше поранешна алумина. Ајде за почеток да им објасниме на гледачите што е она што нуди општината, односно што планираат властите, општинските власти на Карпош, да како да изгледа овој дел. Значи тој дел, она што го нуди деталниот урбанистички план кој беше во јавна анкета, јавна презентација, се буквално два блока огромни. Еве веќе гледаме презентација, тоа е видео презентација како би требало да изгледа, така како компјутерска анимација. Меѓутоа ова е идејно решение. И тука постои таа замка. Ова ни беше презентирано и на совет и ова е идејно решение кое е поставено на страницата на општина Карпош. Меѓутоа деталниот урбанистички план не изгледа вака. Во него ги нема нацртано овие згради дека ќе има две згради од 35 ката, него тоа се големи блокови. Едниот блок со А2 домување, тоа се стамбени згради, е нацртан покрај булеварите за да се искористат тие линиски центри, ќе кажам понатака што се овие линиски центри, а во средината е деловен простор. Така да, таков детален урбанистички план, доколку ние, еве ова. Значи, доколку ова го изгласаме ние, инвеститорот не е обврзан да го направи оној идеен проект кој ни го прикаже. Може да ги искористи буквално овие димензии. Може да направи 10 згради од по 35 метри, 35 спрата, значи 108 метри висина. Така да, ние, оно што е предложено сега и тоа што граѓаните даваат забелешки, тоа е ваков блок нацртан, значи, покрај булеварите и деловниот блок, каде што се само тие намени Б деловна и А2 намена, со тоа што параметрите што се прикажани во тој детален урбанистички план поради тие линиски центри, а линиски центри се оние места за домување кои се изградени покрај булеварите и параметрите нивни не влегуваат во вкупните параметри и во деталниот урбанистички план и во ГУП-от. И сега ако видим има вика ние ги задржевме параметрите, значи вика 1754 број на жители, меѓутоа тоа се жители кои се од вон линиските центри, а во самите линиски центри има околу 6600 жители плюс, значи 8000 над 8000 жители вкупно на тој простор кај поранешна алумина. Да, меѓутоа исто така во тој дуп не влегуваат, значи само овој блок, ова што ни го прикажа тука со зградите, него веќе постои тоа на Гранд Престиж што е населбата, значи две изградени зграда, едната изградена се уште нема технички прием и една уште што ќе се
што ќе се гради. Така да само овој блок има околу 8.500 жители. Што е понатака со другите блокови што се на Прашка? Прашка и сега, ако поминете, е веќе преблокирана. Значи, да, нема буквално так место нити за никако кола. Никако пешак не да можеш да одиш, да се движиме по таа улица. Така да, што ќе се случи со тие жители, кои ќе купат веќе стан, не се ни свесни со какви све последици ќе се соочат. Од друга страна, и паркингот во тоа идејно решение беше решен така што ќе има подземен паркинг и подземна собраќајница. Со тоа што излезите ќе бидат два, мислам, на Прашка, еден на сервисната улица и два се према Теодоси Гологанов, меѓутоа според ГУП-от Теодоси Гологанов е сервисна улица. Значи е планиран тој голем булевар Македонија, кој нормално се уште не е изведен и нема најави кога ќе биде изведен. Меѓутоа, зградиве се градат со таков план и тие излези нормално нема да функционираат. Се надевам нема да се изгради, ама кога би се изградила, нема да функционираат дека не се направи булеварот. Така да, сето тоа ќе иде на Прашка и на уште една сервисна улица. Значи, буквално... Еве, ме интересира 8.000 жители на тој дел тука е навистина премногу. Значи, немаме училишта. Коменски е веќе преполно, Владо Тасевски од спротива од булеварот, кој што припаѓа под Козле и тоа е преполно со ученици. Како се планира овие градинки исто така? Знам, имам информации дека навистина се чека за место плюс. Како се планира да се реши оваа ситуација? 8.000 жители, тука сигурно половината би биле деца. Да се планирало, немаше да ни се случи овој крах во град Скопје. Мислам, буквално не се планира. Се планира едноставно според интересите на инвеститорите. Се гледа да се изгради квадрат плюс, да се земе профитот, а понатака како тоа ќе се решава, ете така, ни требаат нови дупови за да имаме комунали, за да имаме пари, да, за да градиме градинки. Меѓутоа, сите овие нови вака планирани или непланирани соодветно згради не доведува до тоа да едноставно ги трошат ресурсите на останатите четврти од тој блок или од таа четврт од останатите блокови, а оние трошкови што ги носат со ваквите градби, значи инфраструктура, промена на инфраструктура, проблемот со паркирање, капацитетите на училиштата и градинките се преполни, значи треба ново градење на нови. Сега тоа што има таму приватни... А нема простор веќе каде да се изгради тука во тој дел? Да, има две приватни, меѓутоа не може да се дозволи секој приватни училишта. Приватни училишта, така, тука училишта, на Прашка. Така да, сметам дека трошковите се огромни и трошкови и последици од вака непланирани згради, меѓутоа не се размислува на тоа. Во моментот се гледа што побрзо да се изгради, значи сега и тоа морам да спомнам дека овој детален урбанистички план се носи според стариот закон на кој рокот за носење на вакви детални урбанистички планови е негде до крај на февруари. Доколку не се донесе, треба да се прави според новата програма, според новиот закон од ново. Според новиот закон има малку поголема транспарентност во процесот на планирање на детални урбанистички планови и сега буквално бевме под притисок дека можно е неколку детални урбанистички планови што се водат по тој закон да дојдат во Советот за гласање. Да. Наеднаш, така? Да. Па наеднаш, мислам дека ќе се планира да се фати тој рок до крај на февруари. Ме интересира сега сплотеноста на Карпошани. Значи, имаше веќе јавна расправа, се подесува анкетни листови. Знам дека луѓето и тамо присуствува, меѓутоа и преку имејл имаше можност да се искаже своето незадоволство со овој план. Каков е одзивот на Карпошани, конкретно за ова, за Алумина ме интересира, па и за останатите дупови кои што некако не поминуваат со леснотија овој пат во општината? Имаш одзив со тоа што ние организиравме и граѓански собир. Буквално за два дена успеавме да, колку што можеме да расшириме информацијата, неколку дена пред јавна презентација, за да им објасниме на граѓаните што се случува и што можат тие да направат. Бидејќи во јавниот повик се вели граѓаните само таа четврт. Е сега, само од тој блок.
Значи од блокот опфатен, а не од целата четврт. Сега буквално луѓето што живеат преку улица, кои ќе бидат засегнати, најмногу да. Загрозени, да, значи ако се изградат тие згради, буквално немаат ни сончева светлина, според она објава на општината не треба да присуствуваат на јавната анкета и јавната презентација. Меѓутоа ние се повикавме на член 35 од законот за урбанистичко и просторно планирање, значи тој закон по кој иде овој детален урбанистички план, каде што вика дека може секој засегнат. И логично е дека секој засегнат треба да достави анкетни... Тоа е веќе завршено, така? Тоа е завршено со тоа што до сега се носеа дупови, детални урбанистички дупови, не само во Карпош, секаде, значи постои јавна анкета, јавна презентација, тоа општината го објавува, меѓутоа граѓанинот самиот не е свесен што може да направи. Плюс, многу е тешко да се читаат тие детални урбанистички планови, ако немаш одредени познавања. Така да ние им објаснивме одредени работи, што ги видевме, што значат линиски центри, каде да обратат внимание, колку жители еве доаѓаат во она што го кажуваат планерите и на тие презентации во општината. И сметам дека карпожани се доста свесни за она што се случи во изминатите години. И еве и нашата борба на некој начин беше токму против тие детални урбанистички планови кои беа донесени во минатото, со тоа што добивме гласови и што влеговме у совет, се гледа дека одреден број карпошани ја препознале нашата борба и сите оние што не биле запознаени со она што го правиме, гледаме да ги запознаеме и сега, и токму и тој фидбек од граѓаните ни беше потребен на тој граѓански собир, да видиме какво е нивното размислување. Во голем број беа против тоа да се согласуваат, така да ние ќе си останеме на ставовите дека вакви детални урбанистички планови нема да гласаме, што се вон интересите вон на граѓаните, на жителите на Карпош. Да, и на јавното добро. Така е. Имаше големо незадоволство вака и во јавноста и за уште неколку дупови во Карпош. Едниот беше кај Млечен ресторан, другиот беше кај Реплек, исто тука тие актуелни неколку висококатници. Како помина тоа? Докаде ситуација? Значи, градоначалникот е свесен по оние реакции од жителите што ги има, бидејќи буквално се бурни реакциите. Кога ќе дојде детален урбанистички план и кога ќе излеземе во јавност со тоа што се случува, граѓаните реагираат нормално. Сега целата вина градоначалникот ја префрла на советниците дека не ќе да гласат. Меѓутоа, ние во совет до сега не добивме детален урбанистички план за да гласаме. Значи, сето тоа останувано ние вон совет од договарање. И ние сме само две. Например, гласовите не се само од нас. Очигледно дека незадоволството за гласање на вакви дупови и кај другите советници, конкретно за Лумина, излега од сите советнички групи, освен од Гром, дека нема да гласат. Исто и со Влаеб. Значи, кај деталниот урбанистички план, што го спомнавте, кај Реплек, исто имаше бурна реакција од граѓани кои буквално не контактира сите советници, од сите советнички групи. И кога граѓаните така излагаат јавно и вршат притисок, да, конкретно кон сите советници им го кажуваат своето мислење, тогаш и гласањето на советникот е малце поинакво. Проблемот е она што поминува, што не го знаат граѓаните. Тогаш и порано може било лесно да се дигне два прсти луѓето да се да и луѓето да бидат свесни дека нешто се случува кога ќе дојдат багерите. Меѓутоа, она транспарентност и она што мора да го има во работата на советот, да се запознаат граѓаните и ние како работиме и што се случува, носи резултати да го слушнеме токму гласот на граѓаните, значи да знаат, да реагираат и ние да имаме таа повратна информација да го застапуваме нивниот глас во советот. Да. И многу е важно информацијата да стаса до граѓаните во право време, за да може и да се и во права форма, да, за да може да се свесни. Бидејќи сте вие исто така од член на иницијатива О2, околу бетонизацијата, урбанизацијата, не само во Карпош, туку и во останатите општини. Скопје го живе изминативе неколку денови, може би еден период на најзагаден воздух што сме го имале до сега. Ме интересира како влијае, каков е вашиот став како представник на О2, како влијае оваа урбанизација, оваа бетонизација врз животната средина, врз загадениот воздух?
во градот? Влие во голема мера. Токми и од таму се тие наши активности, значи, како еколошко здружение. Исто така гледаме и се оно што се случува во урбанизмот, поради тоа што влијанието е огромно. Значи, прво додека се градат тие објекти, има прашина, таа прашина се разнесува, ја дишеме во воздухот. Летно време, конкретно во Карпош, според студија, е докажано дека најголем број од загадувањето доаѓа од почвата. Значи, немаме доволно врнежи, таа прашина се разнесува низ воздухот, ја дишеме постојано. Потоа се запира она струјање на ветерот. Кој, например, се гледа дека во зимскиот период едино тој не спасува. Кога има ветерче, па малце ќе се расчисти. Постојат и други извори. Меѓутоа, градењето, непланското градење во голема мера влие врз загадувањето, со тоа што и плюс носи дополнителни жители. Тие дополнителни жители, значи, имаме дополнителен собрај, дополнителен отпад со кој треба да се справиме, така да не џабе е предвидена таа стратегиска оцена за влијание врз животна средина, која е предвидена со кога се изработуваат урбанистички планови. Меѓутоа, проформа во сите детални урбанистички планови, јас не се сеќам во некој да се направила таа стратегиска оцена, се повикува дека нема потреба, бидејќи генералниот урбанистички план ја има направено таа стратегиска оцена и сега ние немаме потреба да донесеме таква да стратегиска оцена, да се направи таков елаборат за стратегиска оцена, за да се види какво ќе биде влијанието врз животната средина од токму од тие градби во деталниот урбанистички план. Меѓутоа, кога ќе се објави таа одлука за неспроведување, која се задолжени со закон да ја донесат, или одлука за спроведување, ама секогаш е за неспроведување, граѓаните имаат право на жалба од 15 дена на таа. Така да и тој период треба да се искористи, да се влие, значи да се бара да се изведе таа оценка за влијание на животната средина, за да се види како токму тие градби ќе влијат. И генералниот урбанистички план е планиран од 2012-та. Рокот му беше до 2022-ра. Ние сме сега 2024-та. Да, имаме нови податоци од пописот. Сето тоа не е земено во предвид кога се планираат од овие работи, така да сметам дека влијанието е огромно во однос на тоа како ни се прикажува кога се планираат овие дупови. Така е. Имаме уште некои две минутки до крајот на овој разговор. Би сакала да го искористам вашето присуство како советник на Општина Карпош. Знам дека има голем број на карпошани кои што не следат, кои што ја пратат следат нашата емисија. Како советник, еве за крај, совет до сите жители на Општина Карпош. Овие, само да кажеме, ова се уште не е изгласано, зборуваме дакле конкретно за Алумина. Ке се носи, нели, ке се гласа. Еве, како советник, што би ги советувале вашите сограѓани и сожители? Да следат што се случува во општината. Сега, информациите на општинската страна се многу селектирани. Во преден план доаѓаат информации во тоа што е добро направено. Меѓутоа, многу подоле, значи, кога се скрола надоле на веб страната, е таа огласна табла, каде што информациите се важни за граѓаните. Значи, кои детални урбанистички планови се во процедура, значи какви субвенции се доделуваат, и еден исто од страните има, значи, и директен пренос се уште немаме на советот, имаме снимки од седниците. Еве, апел до граѓаните да ги погледнат, малце тешко некои делови да се следат во целост бидејќи траат долго поради одредени расправи и дискусии, меѓутоа добро е да се погледна, да се види како работат нивните избраници, за да можат понатака својот глас да го дадат токму на правата личност или на својата опција што ќе изберат за наредните избори. Сепак, ние сме таму за да го представуваме нивниот глас. Така е. И тоа не треба да се заборави. Треба да се јавуваат и до своите советници. Мене ми се случува да со некој граѓанин кој ќе зборам да ми се заблагодарува што ми се јавил. Мислам, нема потреба. Ние сме таму затоа што имаме и одговорност во однос на тоа што сме го добиле гласот, и така треба да се однесуваме наредните уште две години нас ни останува за идните. Едноставно сакаме да го смениме тој однос што владел до сега.
Значи, треба граѓаните да се свесни дека преку својот советник треба да биде застапуван нивниот глас. Така е. И да. Иако процедурата е многу тешка, ние се пријавивме како независни граѓани, буквално не идевме со никакви политички опции. Потешко е, меѓутоа еве, можно било. Значи, граѓаните можат да се изборат за својот глас. Да. Така е. Невена, ви благодарам што ова утро бевте наша гостинка. Убаво, ама кусо, мислам прецизно се во тие во овие 18 минути кои што ги имавме предвидено за овој разговор, објаснивте се како што треба. Мислам дека јас ве разбрав многу добро, претпоставувам дека и нашите гледачи ве разбра, ја пренесовте пораката на вистинскиот начин. Се надевам дека ќе бидете секогаш и ќе останете на страната на Карпошани и ќе ги застапувате нивните барања и ќе бидете вака транспарентни како што сте и досега. Ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам на поканата. Невена, јас малку ќе ве поземам за самиот крај. Има еден податок од пред месец-два отприлика излезе, сигурно го знаете, што е многу говори. Сите знаеме колку имаме, односно немаме зеленило во Скопје. За жалува што го говорите за Карпош и во останатите делови нели од Скопје. Но ово се баш екзактни бројки што излегува, тоа дека Скопје има само 24% зелена површина. 24%, од кои што само 6% се јавни зелени површини. Е сега, да не зборуваме за некои градови каде што има цели шуми во своите градови, но еве, од близкото опружување, колку за споредба во однос на овие наши 24%, Загреб има 74%, Лјубљана 67%. Прашањето ми е, ова еднаш кога ќе се бетонира, ова веќе, дали има воопшто спас некогаш да се надеваме на некое зеленило во нашиот град? Или готово веќе не... Непоправлива е штетата. Дека може да се поправи, се покажуваат примерите од европските градови, каде што имало собраќајници, сега буквално се поставува зеленило, значи се користи секој можен јавен простор да се оплемени со зеленилото, затоа зашто не само што е битен за воздухот, зеленилото е многу битно и за менталното здравје. Значи, според некои истражувања на Светска здравствена организација, добро е на 5 минути да имаме некој мини парк каде што можеме да одиме и да се опуштиме од сите оние дневни стресови што ги имаме. Во нашиот град, во однос на тоа како се работи, моментално тешко е да се поправи штетата што е направена. Според мене треба сега да се има тенденција што подобро инфраструктура да се дислоцира од Скопје, значи населението едноставно да му се овозможи да живее вон градот, на помирна средина каде што го има тоа зеленило, а центарот и градот да се користи за она што веќе го има. Значи, некој мораториум на градење додека не се види што и каде сме. Она што еве и во самото идејно решение има, целото е направено со зеленило, мислам дрва високи до 7 спрат, а тоа има две подземни нивоа. Значи, тоа не е реално што е прикажано. И сега луѓето, некои се во заблуда дека еве зелено, има голема површина на зелено, меѓутоа имаше и едно истражување новинарско дека од она што било понудено во зградите, потоа кога ќе се реализира, нема никакво зеленило. Значи, да. Тие на балконите поставени зеленила, веќе кога ќе се го купи собственикот станот, не е задолжен да го одгледува тоа зеленило. Иначе... А и собствениците не влегуваат за станот додека не се завршено, имаат право да проверат. Тоа имаше ден нови, така? Да, и се и тие кровни градини, многу е скапо одржувањето на нив. Значи, сето тоа ќе се сведи на некои мали жардинери и еве сум видела зграда каде што влепат и буквално пластично зеленило на фасадата. Зелено сам. Да, зелено да изгледа. Да, така да оно што ни останува на Скопјани тоа се градскиот парк, водно, матка, сарај. Меѓутоа, многу е малку во однос на жители колку се носат во градот. И буквално треба да се ги зачуваме оние јавни површини што ги имаме пред зградите, да ги оплеменуваме и секој она неизградено земјиште да се планира како парк. Е сега тука е оној приватен интерес, и тоа, да. Повторно, да. Меѓутоа треба да се размислува поинаку бидејќи вака планирање со тек на времето буквално ги руши и цените на веќе постоените станови, ќе дојде еден момент кога едноставно ќе сватат сите жители дека живење во ваков град е буквално повеќе болест носи отколку хумано живење. Невена, многу ви благодарам и на вашето гостување и на вашата борба. Ви благодарам.